За три години направихме пресвърт и разлика. От общество, во кое ВМРО ДПМН е 11 години, газеше върз достоинството на луѓето, особено кон сиромашните изтечајците, денес станавме общество кое им помага на ранливите категории, држава која се стреми сите да имаат и сите да уживаат во еднакви права. Социјалната помош ја зголемивме за 300%. Минималната плата ја зголемивме од 9000 на 14500 денари. Го решивме проблемот со стечајците. Над 12000 наши сограѓани добиваат месечен надоместок од околу 8000 денари до своето пензионирање. Поведовме социјална пензија за сите лица кои не го исполнуваат условот работен стаж. Околу 6000 наши сограѓани добиваат социјална пензија. Солидарно се бориме и против економските последици од коронавирусот. Денес или сега е време за ред, правда и дисциплина во сите институции. Правосудството мора да се исчисти од корумпираните судии и обвинители. Судиите кои застаруваат предмети ќе бидат разрешени по автоматизам. Започнула детална проверка на имотот на сите судии и обвинители и темелна ревизија на 5% од сите судски пресуди во последните 5 години по случаен избор. Сите функционери во извршната, локалната и судската власт јавно и транспарентно ќе ги објавуваат сите службени трошоци. Администрацијата мора да им служи на граѓаните и затоа дополнително ќе ја професионализираме и таа ќе биде ефикасна. Тоа е разликата помеѓу СДСМ и ВМРО-ДПМН. СДСМ нуди професионални институции во служба на граѓаните. ВМРО-ДПМН нуди партизирана администрација во служба на личните и партиските интереси. Ние се грижиме за сите граѓани, тие се грижат за себе и своите интереси. На 15 јули граѓаните ќе изберат да живеат во праведна држава и ќе изберат неселективна правда. Затоа што сите заедно можеме уште повеќе и уште подобро.